По неколку децении пауза во храмовите повторно ќе се учи византиско пеење. Со благослов од митрополитот Брегалнички е објавен оглас за сите заинтересирани граѓани од регионот кои сакаат да го научат македонското духовно пеење. Тоа е она пеење кое што е древно исконско македонско на овие краишта, кое што изобилува со мистика, значи ово не го зборуваме затоа што е наше, туку навистина е едно прекрасно пеење кое што се негувало до пред неколку векови, кое што, нели, поради политичките околности, ситуации, било некако исфрлено. Сите заинтересирани граѓани може да се пријават до 1 мај во сите храмови во регионот. Пошто, нели, ќе биде затворен огласот и ќе бидат, нели, изнесени деталите за она каде што ќе се предава, каде што ќе се учи пеењето. За оваа потреба ќе имаме професор од Скопје кој што, нели, солиден познавач на ова пеење, кој што ќе ги учи, нели, заинтересираните кандидати. Византиското црковно пеење е најстариот жанр на денешната музика во европската традиција, а се развило во периодот на Византиската империја.